Во функција на намалување на непродуктивните буџетски трошоци, предлагам да покренеме иницијатива за утврдување на фактичката состојба за постоење на злоупотреба на службена положба или користење на дискреционо право од страна на одговорни лица, избрани и именувани лица во органите на управата и државните органи, јавните претпријатија и акционерските друштва во државна сопственост или каде што државата е мнозински сопственик, при користењето и трошењето на средства што им се обезбедуваат од буџетот на Република Северна Македонија. Тука се мисли пред се на испитување на основите за тоа кои лица користат службени автомобили, на кој начин е уредено тоа, по кој основ и во кој износ. Кои лица користат репрезентација, по кој основ, начин и износ. Користење на надоместоци од страна на избрани и именувани лица по член 27 од Законот за избрани и именувани лица, и тоа надомест за превоз, стан, одвоен живот и слично. Ова истражување ќе го правиме по пат на анализа, на избор на примерок и доставување на наши чеклисти и прашалници до институциите кои што ќе бидат избрани како примерок.